Па и ја кога би бил, ја кога не би бил претседател, и ја би се селил од Македонија, од мојата земја. Да продолжиме искрено, чесно и одговорно. Како до сега. Како до сега. Како и до сега. Социјалдемократи на 8 мај таратурот вака да го јадете. Не као до сега, мора да го пробате и вака е посладок. И таман на 8 мај имате прилика. Значи, не мора да сецкате, да онадите, па тањерче, па лажиче, па нешо копар. Не, еве, директно вака. Храстајца, павлака и лукче малце она. Ај, копар може. Значи, џабе ви е сета таа патриотска реторика, символика, орнаментика на изборите, па нешо гледам, па одреден овај пејач. Ја пее „Земјо македонска“. Па тоа си игра. А тоа како сте го смислиле? Тоа знаете како ви е вашава сега, вашиве задоцнети напади на патриотизам, на шо ме потсеќаат? Кон оние порно ѕвездине, после 20 години кариера, кои ќе направат ремонт пет пати, кои ќе закачат некој херпес, сифилис, гонореа и други такви овие болести, која никој више нема да ги сака на филм, на порно филм, кој ќе им текне одеднаш дека се, овај, богобојажливи. Ќе почнат да идат у црква. Ќе искачаат по медиуми, ќе кажуваат дека го пронашле Исус. Дека Христос се вселил во нивните срца. Многу е добар вака таратур. Без да, мислам, ќе пробате на 8 мај, ќе ви стане јасно колку е убаво. Ова е врв. Е, на тоа личите со оваа ваша реторика, орнаментика и символика за време на изборите. Она која змијата ќе реши да пресоблече кошулата. Кога одеднаш свативте, значи, по ова што сега го правите на изборите, вашата патриотска нитка што ја водите, збори колку ви било смислено велепредатството на македонскиот народ, колку сè тоа било со предумисла и колку сте биле свесни дека правите предавство. Затоа сега сакате да се исперете. Порно ѕвезди. А, го пронајдов Исус. Исус се всели у моето срце. Многу убав таратур, значи, ја ќе пробате на 8 мај, да, не ми зборам. Не ви го фалам нонстоп. А, малце може, кога јадете вака џврка од тоа павлаката, вака ќе се направите, ама ќе се измиете павлака, тоа нема гајле. Баш ка за кожата е убаво. Што ми беше муабетот? Исто тоа е, значи, као порно ѕвездите што прават. Кога ќе им проработи совеста, кога ќе више никој не ги сака, кога ќе сватат дека има дошле помлади порно ѕвезди од нив, позгодни, поише таратур што јадат со крстајца, овој дзадзики, ако сакате, наречете го, појма немам. И тогаш ќе сватат дека никој не ги сака, и ај сега ќе се правиме девици и светици. Е, тоа сте вие за избориве. Вашата кампања на тоа личи. Издрндани, пет пати ремонтирани порно ѕвезди, на кои што им текнало одеднаш, им проработела совест и им текнало дека живееле претходно години со џаолите. Али народот не е глуп, гледа порно. Прати, не заборава народ кој ќе гледа такво порно, кој вие што правевте изминативе години, тешко се заборава тоа. Ова, исто така на ист начин постапуваат и овие убициве сериски, не знам какви масовни што се, ќе испотепа 50 луѓе, ќе острпаат у затвор, ќе дојдат новинари после 10 години да го интервјуираат и ќе почне исто ден дуре, а го најдов Исус овде, леле, јас сум сега рехабилитиран, јас сум ова. До првиот момент додека го пуштат од затвор, ако го пуштат. Тогаш ќе покаже колку е рехабилитиран. Истата приказна и со вас. Не дај Боже. Значи, тоа нема да се случи ни у најлошиот наш кошмар. Не дај Боже да победите. Значи, нема да победите. Али, не дај Боже, следната секунда се враќате на вашата, овај, предавничка агенда. И затоа ние тоа го знаеме. И џабе се надевате на слаба излезност, па ширите такви, овај, јанци низ градов, па луѓе доаѓаат, абе се збори 15, 20%, тоа цензус немало и за претседател да има за претседателски, не. Не, бе. Не, бе. Не се секирајте. На 8 мај, народот кој што велите дека толку го сакате и толку се грижите за него, а кој што го затворивте со глупоста, со пасошите што ја направивте, кој што го затворивте у држава, свој заложник го направивте, Македонија у логор ја претворивте, е тој народ кој што го предававте кај стигнете, кој што потпишувавте негово поништување со договорите во Нивици и со оној бугарскиот договор, е тој народ, не се секирајте, за вас има доволно крастајци. Таратур, копар лукша, кој ќе ви ги испорача на 8 мај, зашто тој народот, тој народ сепак се грижи за вас. Народот не ве заборел. Не може да ве остави гладни после таа кампања. Мора да ве освежи, најубаво за освежење, тоа више пролет, лето, тамо фаќа и тоа ви е таратур, ама таратур на ваков начин. Сашо, Џејми, Тасевски, Оливер. Нема утка. И поздравете го Каевски од мене. Го гледав на емисија на Само вистина пред два дена.